Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, почитуван директор на јавното претпријатие за државни патишта, почитуван заменик министер за транспорт и врски. Драго ми е што денеска сме овде на овој регионален пат, односно на реконструкцијата на мостот на регионалниот пат Куманово-Свети Николе. Би сакал да ги информирам граѓаните дека капиталните проекти се приоритет на оваа влада и заради тоа оваа година продолжуваме со уште посилна динамика и реализација со цел да ја заздравиме економијата и да ја вратиме на вистинските патеки. Минатата година и покрај ковид кризата имавме успешна градежна сезона со 80% реализација на капиталните проекти во ресорот транспорт и врски. Слободно можеме да истакнеме дека со градежништвото, заедно со сетот на економски мерки што ги донесе владата, успеавме да го амортизираме големото влијание од здравствената криза и како резултат на тоа да ги зачуваме работните места во градежните компании. Ова значи дека градежните компании во текот на пандемијата немаат отпуштање од работа. За оваа година планираме уште позасилени инвестициони вложувања во целокупната инфраструктура во државата. Оваа инвестиција на овој мост е речиси 2 милиони евра во јавното претпријатие за државни патишта и реконструкцијата на овој мост е доказ за успешната реализација на капиталните проекти. Овој мост, познат како Искрин мост, е еден од најголемите мостови во државата и представува значајна врска помеѓу неколку општини во овој регион и заради тоа беше неопходно негово реконструирање после неговата изградба после 50 на години. Имаме добра динамика на работите и според информациите од изведувачот очекуваме да биде завршен и пред рокот. Но за сите поконкретни детали, секако овде е и директорот на јавното претпријатие за државни патишта. До сега рехабилитиравме 11 мостови на државните патишта, а во овој момент се работи на 3 мостови. Тоа што е многу важно и сакам да го потенцираме дека оваа година продолжуваме со силна инвестициона активност во целокупната инфраструктура во државата. Планирани се преку 200 милиони евра инвестиции во патната инфраструктура. Продолжуваме со рехабилитација и изградба на автопатските делници, експресните патишта и преку ЈПДП предвидени се рехабилитација на значителен број на магистрални и регионални патни правци. Она што е значајно за општините на стартот на оваа градежна сезона е започнување со рехабилитација на локалните улици и патишта, согласно динамиката предвидена со завршените тендерски постапки. Ова е проект преку Светска банка со вредност од 70 милиони евра. А преку овој проект ќе им помогнеме значително на општините и на граѓаните. По делот на железничкото поврзување сакам да истакнам дека е објавен тендер за изградба на двете фази на пругата Куманово-Белјаковце-Крива Паланка. Знаете дека владата донесе одлука првата и втората фаза од оваа делница да бидат споени и да се градат заедно за побрза и поефикасна изградба. Јавниот повик за предквалификација трае до 4 февруари. Според правилата на Европската банка за обнова и развој, сите компании кои ќе се квалификуваат ќе можат понатаму да продолжат во тендерската постапка. Веруваме дека оваа година конечно ќе дадеме силен импут во реализацијата на овој значаен регионален проект. Продолжуваме и во делот на гасификацијата на државата. Имаме планови за проекти за изградба на нови магистрални делници и интерконектори. Не помалку значајни се инвестициите во изградба на водоводи и канализации, а за 2021 година преку Министерството за транспорт и врски планирани се нови 25 проекти за изградба и реконструкција на водоводна и канализациона мрежа во вредност од 12,7 милиони евра. Продолжуваме со силна инвестициона активност, не очекува долга градежна сезона, а како што гледате уште на самиот старт од годината, во месец јануари, кога временските услови не се така поволни за градежни активности, имаме и текако силни градежни активности. Ќе продолжиме уште посилно заради тоа што приоритетите на оваа влада се јасни и недвосмислени. Во нашите клучни приоритети е посилна, поразвиена инфраструктура и подобро поврзување внатре во државата, но и со останатите држави од регионот. Ви благодарам. Почитуван министар Боцварски, почитуван заменик министар Реджепи, почитувани медиуми. Денеска се наоѓаме под така наречениот Искрин мост, односно мостот на река Пшиња на регионалниот пат Куманово-Свети Никола.
кај село Добршане, кој се смета за еден од најдолгите мостови во државата со должина од 355 метри. Но мостот не се карактеризира само со тоа што е најдолг, туку и со тоа што откако е изграден пред речиси 50 години, не е саниран и се наоѓаше во исклучително лоша состојба. Јавно предпријатие за државни патишта од својот буџет издвои 1,9 милиони евра и минатата година на почетокот на јуни има и ја довери работата на изведувач Синтекс Инженеринг Скопје и надзор на работите Геинг Скопје, кој започна со санацијата на мостот и до овој момент сме задоволни со темпото на работа, а согласно со договорот, рокот за изведување на градежните работи е 24 месеци, односно предвидениот рок е јуни 2022 година. До сега комплетно се санирани 4 средни столба, а на 3 столба во моментот се врши санација. Исто така, паралелно се работи на зајакнување на двата главни и попречни челични носачи. Во ова прилика би сакал да потенцирам дека санацијата на мостот се одвива побрзо од нашата предвидена динамика. Јавното предпријатие за државни патишта и јас како прв човек на предпријатието искрено се надеваме дека комплетна санација ќе заврши пред време, со што ќе се овозможи безбеден премин по мостот на учесниците во сообраќајот на овој патен правец. Ви благодарам. Индерувар министер Бочварски, индерувар заместник-министер и транспортит, Рудибеким Реджепи, тандерувар медиуме. Со теми нунта штуќујтрон ура е искренит, пра урам билумим чинја на руган регионале Куманов Свети Никол, афар Фшатит Добршан. Е цила консидеруваат си njënga urat më të gjata në vend, me një gjatësi për 355 metra. Sidoqoftë, ura karakterizohet jo vetëm nga fakti që është ura me një nga urat më të gjata në vend, por edhe nga fakti se nga ndërtimi i urës prej para 50 viteve nuk ishe mirëmbajtur dhe ishte në gjendje jashtëzakonisht shumë të keqe. Ndërmarrja publike e rrugës shtetërore nga buxheti i saj ndau 1,9 milion euro në vitin e kaluar në fillim të qershorit dhe ja besoi punët kontraktorit Sintex Engineering Shkup dhe mbikëqyrësit të punëve Gang Shkup, i cili fitoi në rehabilitimin e rrugës deri më tani jemi të kënaqur me ritmin e punës sipas kontratës, duhet të përfundoj për 24 muaj deri në qershor të vitit 2022. Deri më tani në 4 shtyllat të mesme janë riparuar plotësisht dhe 3 shtyllat janë duke repararuar aktualisht. Gjithashtu po punohet paralelisht në përforcimin e dritarëve kryesor të tërthor të Çelikut. Në këtë rast, ne do dëshirojmë të theksojmë se rehabilitimi i rrugës zhvillohet me shpejtësi të dinamika jonë që është parashikuar. Ndërmarrja publike shtetërore dhe unë si drejtori i ndërmarrjes shpresoj sinqerisht që rehabilitimi i plot të përfundoj para kohe dhe do të mundsoj që kalimi të jetë shumë më i sigurt në këtë rrugë për të gjitha ata që e shfrytëzojnë këtë orë. Ju falenderoj